Комуналното јавно предпријатие Водовод со приложени реални калкулативни елементи ќе побара од Советот на Општина Кочани на наредната седница да го прифати барањето за зголемување на цената на кубен метар геотермална вода за 8%. Претворено во пари, тоа значи дека кубик топла вода од 61,9 ќе порасне на 66,83 денари, што е разлика од 4,93 денари. Ваквата одлука на Управниот одбор на Комуналното јавно предпријатие Водовод доаѓа 2 месеца по последното поскапување кое во Советот на Обштината се провлекуваше 10 месеци и е во согласно со тарифникот што е објавен во Службен весник кој е во примена од почетокот на 2021 година. Инаку за корисниците на геотермалната вода, правенствено оранжериските комплекси и правичното зголемување на цената од минатата година, и тоа што сега се бара се превисоки, бидејќи природниот енергијанс станува прескап и ќе има негативно влијание врз нивното работење. Останува да се види како на одлуката на Управниот одбор, односно на поднесеното барање за согласност, ќе реагираат членовите на Советот, кои сигурно ќе дебатираат и ќе ги спротистават аргументите за и против.